Абе, шо ви е на вас, бе, луѓе? Што добивме ние од одењето у Осака? Ова како одењето на инаугурација. Ќе видите за три месеца што ќе се деси. Шести месец сме. Кај се инвестициите, робустните инвестиции, робустната политика, периметарот, плоштината? Кај се, бе? 43% данок добивме од Америка, царини. Нека не лажат дека е 33. 33 е за Македонија плюс 10% глобална царина. Шо од тоа што се шетавте вие? Робустните вие, плоштината, периметарот, првиот ред. Кој проект го направивте од тоа што се шетавте? Што отворивте селски пат од 500 метра у Желино? Тоа ви се проектите што ги правите. Ама одите на такви, демек, еј, дај најдиме некој што да излеземе, да се гледаат позадина машини, да има нешто дека правиме. Тоа е пиарот. За да претставите дека нешто постојано се гради, демек се гради, макар тоа било и сокаче, ама вие го претставувате на вашите платени медиуми, купени медиуми, манипулатори и соучесници во оваа целава кражба 35 години. Им викате, пиши вакво, Мицкоски на отварање на голем проект, и они шлап таквиот наслов за да лажат народ. А што сте направиле? 500 метра у Желино. Кој проект го направивте, бе, луѓе? Кој проект, што направивте? Како не ви е срам? Како не ви е срам? Одите со машни ова на, што прави? Бекатон. Вика, 50 метри тротоар направиле. Министерот, заменици на влада, сте граделе. Што сте изградиле вие? Што сте изградиле вие?